Како таа реакција беше дочекана од страна на владеачката гарнитура, на сите ни е познато. Значи, не се парите за плати на судиите. Парите се за се во судството. Нема правосудството, нема обвинители доволно. Нема судии доволно, нема дактилографи доволно, нема, колку предмети се одложени заради тоа што немало бензин или немало коли да ги донесат затворениците на судот. Без да се обидувам да ги одбранам судиите. Значи, тамо има големи проблеми. Меѓутоа, тие проблеми јас сакам да се детектираат и тие проблеми сакам со аргументи да бидат презентирани, дали е тоа така или не е така, и ако е така, Да, тие напати што се во многу наврати и јавниот обвинител кој е на тапет за разрешување, и интерпелација против него, ги има нотирано. И без малку сите ги знаат тие проблеми, но колку ние сме подготвени како држава, како граѓани, како политички чинители во државава, да помогнеме, бидејќи проблемот го имаме А зашто да не сме подготвени? Па ние имаме инструменти за тоа. Или може би Има дисциплинска постапка. Има постапка за разрешување. Има, еве, и кај обвинителите има одредена методологија за дисциплинската постапка, и кај Судскиот совет има друга методологија за одговорност на судиите. И